Министерството за здравство, односно Комисијата за оперативно спроведување на активностите од Акцискиот план за заштита на здравјето на населението од студено време, или скратено КОСААПЗЗНСВ, излезе со препораки за граѓаните. Да ги проследиме препораките од портпаролот на КОСААПЗЗНСВ. Прва и можеби најважна препорака од овие зимски совети е сите граѓани да конзумираат, значи, мрсна исхрана. Особено оние граѓани кои што се заглавени на патишта. Има граѓани ќе заглават 15, 16, 17 сати на патишта, не пцујат, ќе си извадат од касетата сланина, куленче, кашкавалче, ќе си каснат, не пцујат зошто не исчистиле, зашто нема сол, си има сол во сланината, тоа е сосема доволно и ова би била прва и најважна препорака. Втора и не помалку битна, би рекол, препорака е избегнување на секаква физичка активност. Значи, доколку заглават граѓаните со своите автомобили, да не џогираат околу своите автомобили со нозе на своја рака, со раце, значи со голи раце на мразот, склекови да не се прават, да се избегнува беспотребно дишење, она, знаете што го правиме на отворено, ако мора веќе да дојде до правење на склекови, да не се плази јазикот на мразот, може да дојде до залепување. Третата препорака се однесува на болните лица. Значи, доколку морате да кивнете, а ви се кива, да се избегнува овој захват, затоа што, нели, како што кажа сега пред малце режисерот, пола оди во рака, пола бега од тука. Значи, според здравствена организација, Светска здравствена, по правило би требало да се кива вака. Се поставува лактот под 90 степени, се поставува носот тука и тука се кива. Тоа апелираме граѓаните да ги следат препораките, ние сме постојано на терен и тоа би било тоа.